الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: وصاروا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال تعالى: ليلة القدر خير من ألف شهر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أما بعد، благодарност на Аллах субханаху ва тааля, нашиот господар, нашиот создател, оној кој е опишан со најубави имиња и со најсовршени својства. Хува л-аввалу вал-ахир ва-захир вал-батин. Тој е прв пред кој нема никој. Тој е последен после кого нема никој. Тој е оној во чии раце животот и смртта на сите створенија. Салават и селам му донесуваме на нашиот миленик, нашиот пегамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва селам, на негова чесна фамилија, асхаби, табеин и сите седбеници на овој дин кои во добро го седат до судниот ден и потоа. Аллахуме амин. Почтуни драги браќа и ценети сестри, бидејќи се наоѓаме веќе во последните 10 денови од Рамазан и Шериф, и во последните ночи на Рамазан и Шериф, кои ночи се посебно вредни и имаат големо значење кај Аллах субханаху ва тааля. Нивната вредност се огледа по тоа што во непарните ночи од овие последни ночи на Рамазан се наоѓа ноќта на Кадар, Лелетул Кадар, за која имаме куранска потврда, каде господарот Аллах субханаху ва тааля вели: Лейлетул кадри хайрум мин алфи шахр. Ноќта на Кадар е повредна од илјада месеци. Тоа пресметано би изнесувало околу 83 години и 4 месеци. Тоа е навистина, драги браќа, голема Божја благодат за нас, уметот на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем. Во хадисот кој го бележи имам Бухари Муслим, Аллаховиот пратеник саллаллаху алейхи ва саллем, објаснувајќи ја вредноста на Лейлетул Кадр, рекол: Мен каме Лейлетул Кадри иманен ва ихтисабан гуфира леху ма такаддеме мин замбихи. Кој ноќта на Кадр ја проведе во ибадет, во клањање, во ноќен намаз, верувајќи цврсто во Аллах и надевајќи се на Аллаховата награда, ќе му бидат простени поранешните гревови. Па имајќи ја во предвид ова вредност на ноќта на Кадар, дали некогаш сте се прашале што е највредно во ноќта на Кадар? Има ли нешто што е повредно од ноќта на Кадар? Ова информација секако ќе ни користи. Ова информација секако ќе ни дајде до значење оние кои стојат на Аллаховите граници. Нашите браќа во Палестина, во Газа, кои стражарат и бдеат на Аллаховите граници, кои го чуваат образот на овој умет, кои ги чуваат своите свети работи, своите семејства, своите домови, својата чест и својата крв и својот имот, колкав курбан, колкава жртва тие прават за овој ден. Што е повредно од ноќта на Кадар? Хадис кој го бележи Ибн Хибан и Бејхаки, шејх Албани и шејх Абдул Кадар Арнаут, овој хадис го оценили за добар, за прифатлив и за автентичен. Ебу Хурејре беше во борба на Аллаховиот пат. Беше на сите
ги напуштија местата на страшарење. Меѓутоа Ебу Хурејре ради Аллаху анху, овој асхаб на пејгамбер саллаллаху алейхи ве селем, остана да стражари уште на местото набдење и стражарење на Аллаховите граници. А тоа е джихад, борба на Аллаховиот пат. Па некој го праша, о Ебу Хурејре, зошто стоиш, зошто не го напушташ местото на джихад, местото на бдење, на стоење, на стражарење на Аллаховиот пат. Ебу Хурејре ради Аллаху анху рече, семиату Расул Аллахи саллаллаху алейхи ва селем. Го слушнав Аллаховиот пратеник саллаллаху алейхи ва селем, како рече, موقف ساعة في سبيل الله خير من قيام ليلة القدر عند حجر الأسود. الله أكبر الله أكبر. Стоење па макар и еден час на лаховиот пат во джихад, во борба на лаховиот пат, хајрун е повредно од кланјање во ноќта на кадр покрај црниот камен Хаџарул Асвед во светата џамија во Месџидул Харам. Послушајте, драги браќа, уште еднаш. Моукифу саатин фи сабилилла хајрум мин кијами лејлетил кадр инде Хаџарул Асвед. Веродостоен хадис. Стоење барем еден час на Аллаховиот пат во џихад, во борба на Аллаховиот пат, е повредно од проведување на ноќта на кадр во намаз покрај црниот камен Хаџарул Асвед во Каба. Ова, драги браќа, навистина величествена, огромна, грандиозна, гигантска награда за оние кои стојат на Аллаховиот пат, оние кои се борат на Аллаховиот пат, оние кои се во џихад. А тоа денеска го прават нашите браќа во Палестина и Газа. Аллах да ги награди, Аллах джелле ва аля да им даде издржливост, трпение да го победат горчливиот, суровиот непријател на верата. Поради тоа, драги браќа, ние решивме во овие неколку останати или преостанати денови од Рамазан да имаме посебен попуст за нашите исламски книги, за нашите најнови изданија, со цел да им овозможиме на нашите браќа да ја запознаат, да ја исчитаат својата вера преку автентична, проверена исламска литература. Тука со нас, драги браќа, имаме неколку наслови кои ќе имаат посебна попуст за оние кои ќе не контактираат, за оние кои сакаат да ги добијат по една поволна цена, имајќи ја предвид материјалната состојба на нашиот народ, посебно на овие наши простори во Македонија. Првата книга која ќе има посебен попуст е најновиот наслов, а тоа е историјата на Аллаховите пејгамбери. Тука започнуваме со Адем алейхи селам и на крајот имаме оставено простор околу од 371 до 393, тоа се околу 20 и неколку страници и за биографијата и за животот на Мухамед алейхи салату ва салам. Значи, историја на Аллаховите пејгамбери, книга со околу 500 страници. Навистина богатство, четиво кое е незаменливо да нашите мајки им го читаат ова четиво на нивните деца. Втора книга која ќе има посебен попуст е книгата за поставени суннети. Бидејќи продржувањето за суннетот во денешно време е како спасоносниот брод на Нух алейхи салам. Па кој ќе го спознае суннетот и работи по него, тој ќе се спаси на дунја и на ахирет. Трета книга која има посебен попуст е Ајде да се покаеме. Ајде да се вратиме. Ако во месец Рамазан и Шериф не се вратиме кај нашиот Господар, тогаш кога? Вратете се кај Аллах. Валлаху јуриду ен јетубе алейкум. Навистина Аллах сака да ви прости и да го прими вашето покаяние. Четврта книга која има посебен попуст е Багажот на верникот.
багажот на верникот е книга составена со инспиративни и мотивирачки случки, приказни настани за оние кои сакаат преку животот на нашите добри генерации да извлечат поуки, а тоа се случките, настаните. Друг наслов кој е исто така интересен и занимлив е верски насихати и имански вазови. Ова се наши предавања кои опфаќаат бројни теми и за жената во исламот, опфаќаат теми и за ноќта на кадар, опфаќаат теми и за прописи на курбанот, за лажната побожност, за истрајност на исламот. Значи овдека има вазу насихати, совети, вазови кои имамите ги користат во нивните худби и предавања во Рамазан. Секако, ова е добра книга, бидејќи тука секој може да најде понешто за себе си. И последната книга која решивме да дадаме со посебен попуст, да ја понудиме на нашите ценети читателни, е книгата «Во сенката на садаката». Ова е најново наше издание и печатење. Тоа е «Во сенката на садаката». Садаката е чин, е дело кое е богоугодно кај Аллах Субханаху ва Таала. Вели ибн Аббас радијаллаху анху дека нашиот пегамбар Мухамед салаллаху алейхи ва селлем кане аџваду нас, бил најдаражлив човек, а посебно бил даражлив во Рамазан и Шериф. Па затоа преку садака, преку зекат и преку други доброволни хумани прилози кои ние ги даваме за најзагрозените и најранливите категории, ние со тога заслужуваме на судниот ден да влеземе во сенката. Во сенката на садаката, тоест садаката да не заштити од джехенемскиот оган, како што рекол Пејгамбер селем, иттеку нар валяу бишикки темар. Плашете се од джехенемски оган, па макар и со половина урма. Значи половина урма садака можно е на судниот ден да те спаси од джехенемски оган. Тука има многу примери, која е највредна садака, кому се дава садака, како садаката го штити човекот од разни неволи и несречи во неговиот живот. Го молам Аллах Азеваджелне со неговите убави имења и совршени својства да ја потрефиме ноќта на кадар, да овие преостанати денови и ноќи од Рамазан и Шериф да ги поминеме во најдобра атмосфера, посветени, ангажирани во постигнување на Аллахово задоволство. Секако оној кој е заинтересиран за овие книги, нека не пише во приватна порака, според нашата можност ќе има посебен попуст. Го молим Аллах Азеваджелне, Аллах да е задоволен, Аллах да не ги прими наши добри дела и да го дочекаме Рамазански Байрам здрави, живи и со простени гравови. Субханаке Аллахума бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля астагфирука ва атубу илейк, ва ахиру даавана ан алхамду лиллахи раббил аламин, вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.